Екипата на Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ во состав Сандра Цветанова, Лазар Коцев и Столе Кралев под менторство на професор Сашо Стоилов го освои првото место во конкуренција на средни училишта јуниори на државниот противпожарен квиз натпревар што се одржа во Скопје. Основното училиште „Малина Попиванова“ со екипата во состав Михаела Крстевска, Сашка Јованчевска и Марио Паунов под менторство на професорот Драги Рашков го освои второто место. Вредно работевме три недели после освоеното регионално натпреварување и успеавме да го освоиме второто место. Повторно да кажам голема благодарност до учениците кои вредно работеа три недели и постигнаа голем успех. Се надевам понатаму за подобар успех, односно прво место. Прашањата беа прилично тешки, но ние соработувавме меѓусебно и со нашиот труд успеавме да го освоивме второто место. Најтешко беше можеби претпоследното прашање, имавме трема. Можевме да победиме, меѓутоа кикснавме и за жал немавме среќа и второ завршивме. Ние вредно учевме и се трудевме и горди сме да го кажеме тоа дека го постигнавме тој успех. На 29-тото издание на државниот противпожарен квиз натпревар учествуваа шест основни и шест средни училишта од целата држава.